Благодарам, почитуван претседателе, почитувани пратеници, почитувани граѓани. Врз основа на членот 94 од Уставот на Република Северна Македонија и врз основа на членовите 42, 43 и 44 од Законот за Влада на Република Северна Македонија, му предлагам на Собранието за заменици на министри во владата да ги избере Беки Максути за заменик на министерот кој раководи со Министерството за одбрана, Агим Нухију за заменик на министерот кој раководи со Министерството за внатрешни работи, Оливер Ристевски за заменик на министерот кој раководи со Министерството за правда, Неџат Мехметовиќ за заменик на министерот кој раководи со Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците, Андре Жерновски за заменик на министерот кој раководи со Министерството за надворешни работи, Шире Телези за заменик на министерот кој раководи со Министерството за финансии, Кирил Корлемишевски за заменик на министерот кој раководи со Министерството за економија, Благе Цветковиќ за заменик на министерот кој раководи со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Армент Арслани за заменик на министерот кој раководи со Министерството за здравство, Елизабета Наумовска за заменик на министерот кој раководи со Министерството за здравство, за образование и наука, извинете. Ѓонул Бајрактар за заменик на министерот кој раководи со Министерството за труд и социјална политика, Дејан Павлевски за заменик на министерот кој раководи со Министерството за локална самоуправа, Владимир Лазовски за заменик на министерот кој раководи со Министерството за култура, Александар Бајдевски за заменик на министерот кој раководи со Министерството за информатичко општество и администрација, Садик Бекири за заменик на министерот кој раководи со Министерството за транспорт и врски и Јани Макрадули за заменик на министерот кој раководи со Министерството за животна средина и просторно планирање. За дополнителни заменици на министри во соодветните министерства ги предлагам Славјанка Петровска за дополнителен заменик на министерот кој раководи со Министерството за внатрешни работи, Санела Шкриелј за дополнителен заменик на министерот кој раководи со Министерството за труд и социјална политика, Гордана Димитриевска Кочовска за дополнителен заменик на министерот кој раководи со Министерството за финансии, Цветан Трипуновски за дополнителен заменик на министерот кој раководи со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Невенка Стаменковска Стојановска за дополнителен заменик на министерот кој раководи, Стојковски, се извинувам, кој раководи со Министерството за информатичко општество и администрација. Со предлогот за изборот доставен до Собранието на Република Северна Македонија, доставени се и биографиите на предложените кандидати. Благодарам на вниманието, доколку има било каква потреба, стојам на располагање за одговор.